Пред Спасовден осквернавен манастирот Свети Илија кај Делчевски Звегор. Неверници ја разбиле влезната врата на манастирот и се послужиле со парите кои верниците ги остават за здравје. На денот кога овде со свечен ручек и молитви за здравје се слави празникот Спасовден, членовите на црковниот одбор останале вчудоневидени од кражбата во манастирот. Гледам едната врата отворена железната, а дрвената клучов лази, а не може цилиндарот да функционира, да се отвори. И тога видех дека е разбивано, по втор пат па беше разбиено и другиот цилиндар беше уништен и на другата врата. И двата цилиндара уништени. Овој случај членовите на црковниот одбор го пријавиле во полиција, но не е прв пат на овој манастир кој е на 2 километри од селото Звегор и покрај меѓународниот пат за Бугарија да му се нанесува штета. Зимоска некое време, точно не мога да кажа кое време, чешмата, може да снимате ако сакате после, одвртена чешмата и однесена. Сенеска ни беше земено секирата што ни беше тука за да си цепиме дрва и забораена од надвор и однесена. Тие работи најредовно се зимаа парите од ке водата, главната вода. Денеска покрај манастирот ке се соберат верниците за да го прослават Спасовден. Убав ден е денеска, редовно си доодиме на празниците. Погачи, носиме салати, пиење, така. Манастирот денеска со манастирска манџа ке нагости 150 гости. Денеска се приготвува јагнешка чорба. Па месо, ориз, па месо околу 8 до 10 кила. Ориз ставаме по 2 кила. Зејтин, па пипер, кромит. Инаку манастирот Свети Илија се гради со донација од 1991 година, а пред празникот Спасовден се доизградени и манастирските конаци. Овој манастирски комплекс обогатен со богата шума и хортикултурно уреден од мештаните, полека но сигурно прераснува во атрактивно место за верниците.